Тоа беше 2004 година, добро се сеќавам, иако архивите во Македонија се прилично скромни, штури. Некои од нив и намерно се уништени. Се случи киднапирање на двајца македонски граѓани во Ирак. Македонското Министерството за надворешни работи беше прилично транспарентно, иако имаше скромни, штури информации, но се чини дека беше разбирливо. Во тој контекст, кога говорам за транспарентноста, веднаш излезе Емил Кириас, во тоа време беше државен секретар на Министерството за надворешни. Јас правев интервју со него во А1 телевизија. И проблемот со тоа интервју беше што бев прилично, би рекла, груба. Ми се чини дури дека и ги преминав границите на тоа инсистирање да се каже вистината, особено на инсистирање да се каже дали Македонското Министерство за надворешни, односно државата, ќе го плати откупот на македонските граѓани кои беа киднапирани од во тоа време исламската држава. Кириас се разбира дека немаше информации што ќе се случува понатаму, што се случува и со откупот и така натаму, но после интервјуто ми остана горчина заради тоа што Емил Кириас ми беше прилично добар другар. Таа лекција кога што ја научив е следнава. Тешко е и невозможно и затоа не треба да се практикува интервју со човек кој ви е другар, со кого имате особено, кога имате чувствително прашање, тема на маса. Заради тоа што секогаш, инсистирајќи да бидете попрофесионален, како што јас тоа го направив, ја преминувате границите и станувате и по-груп од страф дека македонската јавност, граѓаните, ќе разберат дека јас и тој сме другари, ми беше страф дека ќе излезам непрофесионална во нивните очи. Тоа е таа лекција и заради тоа веќе никогаш повеќе не повикувам особено пријатели, другари, тие што ми се блиски на интервју.